Добро вечер. Дневник во 20 часот на К1 телевизија. Еве ги настаните кои го одбележаа денешниот ден. Претениците пред полнок изгласаа промена на одлуката за распуштање на Собранието на Република Македонија. Наместо на 24 февруари, тоа ќе се распушти на 7 април. Надградба на куќи со одобрение без детален урбанистички план. Инсталирање на нова водоводна мрежа во општина Неготино. Со 83 гласови за и 3 против, претениците пред полнок изгласаа промена на одлуката за распуштање на Собранието на Република Македонија. Наместо на 24 февруари, тоа ќе се распушти на 7 април. Со 83 гласа за и 3 против, претениците пред полноќ изгласаа промена на одлуката за распуштање на Собранието на Македонија. Ова значи дека наместо на 24 февруари, парламентот ќе се распушти на 7 април, а предвремените парламентарни избори ќе се одржат на 5 јуни. Ваквата одлука на претениците за лидерот на СДСМ е потврда за немање на услови за фер политичко представување. Потврдата од Европската унија и Соединетите американски држави, меѓународните гаранти на договорот од Пржино, дека не се исполнети условите за фер избори и одложената одлука за резолуцијата во Европскиот парламент покажуваат колку само слободните избори се значајни за иднината на Македонија. Председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во своето излагање напомена дека маските паднаа. СДСМ се плаши од соочување со народот. По долги и детални анализи и консултации, извршниот комитет на ВМРО ДПМН донесе одлука за поместување на изборниот ден од 24 април за 5 јуни, со цел не да го задоволиме СДСМ, бидејќи тие како и да ќе бегаат од избори и од соочување со народот, туку да не оставиме простор да бидеме погрешно разбрани од дел од нашите граѓани, но и злоупотребени од сите оние кои не сакаат добро на Македонија и кои немаат еднаков интерес како нас, Македонија да оди напред. И во Собранието, пред чинот на гласање, координаторите со слична реторика. За претеничката група на СДСМ ова е победа, додека мнозинството претеници смета дека СДСМ може да избега од изборите, но не и од народот. Ова е уште еден пораз на Никола Груевски и директно признание дека нема услови за слободни, фер и кредибилни избори на 24 април. Единствен срам за политичка партија и за политичари да бега од избори. Нема поголем срам од тоа. Се радувате заради тоа што бегате од избори. Алал вера. Почитувани колеги пратеници, од народот нема да избегате. Ниту еден меѓународен посредник, ниту еден измислен пријател нема да ве заштити од волјата на народот. Оно што е известно по вчерашните одвоени средби на лидерите и европредставниците е тоа дека до 5 јуни нема да има никакви преговори, ниту пак поставување на услови и проценки кои би ги правеле ЕУ и САД. Обврската за прочистување на избирачкиот список останува да ја заврши Државната изборна комисија. Според амбасадорот на Соединетите американски држави во Република Македонија Джес Бејли, кредибилни избори во земјава може да има доколку секој работи напорно и според правилата. Тој додаде дека сите партии треба да партиципираат во процесот без никаков исклучок. Кредибилни избори во земјава може да има, доколку секој работи напорно и според правилата, смета амбасадорот на Соединетите американски држави Джес Бејли. Тој додаде дека сите партии треба да партиципираат во процесот без никаков исклучок. If everyone works hard and everyone plays by the rules, we believe that these elections on June 5th can be credible
and move the country forward to the end of its political crisis. Во врска со реформите во медиумите, американскиот амбасадор напомена дека тие не се клучни само за изборите, туку мора да се спроведат во интерес на целото општество. How the media and how the media environment is judged is going to be judged by how all of you cover these very important elections. Во процесот на надминување на политичката криза, амбасадорот на САД е вклучен од самиот почеток. Смета дека одлуката на претениците за пролонгирање на датумот на изборите е најдоброто решение што може да и се случи на Македонија. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски изјави дека предвидена е измена во Законот за градење, во која се предвидува можност граѓаните да извршат надградба на својата куќа до максимална висина од 10 метри и 20 сантиметри и во случај ако надградбата на објектот не е предвиден во планската документација. Предвидена е измена во Законот за градење во која се предвидува можност граѓаните да извршат надградба на својата куќа и во случај ако надградбата на објектот не е предвиден во планската документација, информираше министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски. Доколку имате куќа и сакате да вршите надградба, прво до општината мора да поднесете барање за одобрение за градење, се разбира со претходно изработен проект за градба. Без разлика дали надградбата на вашиот објект е предвидена во урбанистичкиот план, општината по сила на закон мора да ви издаде одобрение за градење и да дозволи да го надградите својот објект. До сега, ако сакате да доградувате, во висина за ова постоеше услов. Со измените не се предвидува доградба на објектот, бидејќи тогаш ќе се бара измена на план и се менува градежната парцела. Овие измени се направени во соработка со општините, а водејќи се од потребата за раст на градежништвото и од барањата на граѓаните. Во изминатиот период голем број на граѓани доаѓаа кај нас со вакви или слични барања. Општините не секогаш имаат доволно средства или капацитет да ги менуваат урбанистичките планови за вакви барања на граѓаните. Па се случуваше граѓаните да чекаат и по 5, 6 или повеќе години за да можат да си доградат како општината тоа им го дозволеше. Сега сите заинтересирани кои сакаат да прават надградби, потенцирам само надградби, на своите куќи ќе можат слободно тоа да го прават. Мисајловски потенцира дека со овие мерки и со претходните што Министерството ги донесе, како легализација на дивоизградените објекти, продажбата на земјиште по цена од 1 евро, намалување на комуналиите за инфраструктурни објекти, електронски систем за издавање одобрение за градење, се придонесува за развој на градежниот сектор во Република Македонија. Општина Неготино ќе го реши проблемот со водоснабдувањето. Редукции на водата повеќе нема да има. Со реализација на проектот реконструкција на водоводната мрежа на повеќето главни улици во градот, деценискиот проблем ќе стане минато. До крајот на месец јуни сите граѓани од Неготино ќе бидат приклучени на новата водоводна мрежа. Деценискиот проблем со водоснабдувањето во општина Неготино полека станува минато. Во тек е реализација на проектот реконструкција на водоводната мрежа во општина Неготино на повеќето главни улици во овој град. Денес сме во населбата Саат Кула на улица Ленинова, каде што ќе се реконструира водоводната мрежа, односно каде што се започнати земјаните работи, односно ископот, и после тоа ќе следува поставување на целоводот, со тоа што комплетно од другата страна се наоѓа старата водоводна мрежа, додека новата водоводна мрежа ќе ги добие приклучиците секое семејство. Реконструкцијата на постоечките водоводни линии се врши со замена на старите азбест цементни цевки со нови полиетилински цевки со различна должина и диаметар со притисок од 10 бари. Сега се наоѓаме пред градинката Фемо Кулаков. 100 метра погоре е почетокот на самата реконструкција, доле до лебарата, како што ја викаме ние неготинчани, значи до центарот на град Неготино. Тоа е должина околу 500 метри и со тоа ќе ги надминиме големите загуби на вода кои беа повеќе од 70%. До крајот на месец јуни сите граѓани на општина Неготино ќе бидат приклучени на новата водоводна мрежа, а со тоа загубите ќе бидат сведени на минимум. Ние бараме соработка со местното население, бидејќи нормално мора да се вршат ископи и
има одреден застој во сообраќајот, но тоа ќе биде за одреден временски период, кога ќе биде поставена комплетно водоводната мрежа, кога ќе бидат санирани комплетно сите приклучоци. Проектот предвидува изградба на шахти за воздушни вентили, отпусни вентили и хидранти за пожар. Ова лето Неготино ќе го надмине периодот со рестрикции на вода, при што загубите на вода достигнуваа и до 70%, а рестрикциите и по 12 часа. До 15 март сите оние кои сакаат да го користат огревното дрво за затоплување треба да пополнат апликација. Овој повик се однесува за сите пензионери, физички и правни лица, како и лица корисници на социјална помош и друга ранлива категорија. Уплатата може да се врши на 8 месечни рати. До 15 март сите оние кои сакаат да го користат огревното дрво за затоплување треба да пополнат апликација. Ова е една од новините на шумското стопанство Бабуна. Во апликацијата е потребно да се назначи количината која физичките или правните лица сакаат да ја набават, како и временскиот рок во кој сакаат огревното дрво да им биде испорачано. Од шумското стопанство Бабуна велат доставувањето на апликација во предвидениот рок е неопходно за набавка на дрва. Уплатата може да се изврши во готово или со одложено плаќање. Имаме два начина на уплата, значи може да платат во готово. Доставата на дистрибуција на огревното дрво ќе биде во предност за оние што имаат авансно, во готово платено, а другото новина е тоа што можат да истото да го сторат, тоест да склучат договори на 5 рати да ги уплатат дрвата. Тоа е за физичките лица и имаме посебно за пензионерите и корисници на социјална помош и друга категорија на ранливи лица да можат на 8 рати да го уплатат истото дрво. Од година во година огревното дрво станува се поатрактивно за затоплување на домовите. Статистиката покажува дека ова е најисплатливиот начин на затоплување. Тоа е резултат пак за зголемено производство на огревно дрво на шумското стопанство Бабуна и оваа година се очекува тоа да расте. Оваа година имаме планирано негде околу 40.000 просторни да произведеме дрва. Изминатата година посековме негде околу 35.000, значи Велес како општина располага со голем дрвен фонд. Од шумското стопанство Бабуна потенцираат дека процентот на кражби на огревно дрво се намалува. Во росоманското село Паликура вчера попладне е пронеден починат маж со иницијали АБ на 50 годишна возраст во дворот на семејната куќа. По наредба на јавен обвинител, телото на починатиот е однесено во судска медицина на обдукција. Увид на екипа на СВР Велес и јавен обвинител извршиле увид на самото место. За состојбата за грипот и бројот на заболени лица во Велес и регионот, колешката Емилија Ничовска во живо во Дневникот во 12:30 часот разговараше со докторка Флорентина Шурбевска-Ристовска од Центар за јавно здравје Велес. Еве дел од разговорот. Во јануар месец, скупно за цел јануар месец, немаше поголема сигнификантна бројка, имаше 26 случаи на пријави на грип. Меѓутоа, со почетокот на февруар месец, првата недела од февруар месец 145, втората недела од февруар месец 403, третата недела 625, а вкупно за февруар месец 1171 заболено лице. По старосни години, да ви кажем, од 0 до 4 години возраст се 108 деца, од 5 до 14 години 170, од 15 до 64 807 лица и над 65 години повеќе 86 лица. Приметно е дека активните жители од 15 до 64 години се најмногу зафатени со инфекцијата на грип. Тоа е затоа што тие се најподвижни, најактивни, се надвори, доаѓаат лесно во контакт со заболени лица. Починати лица од грип до сега немаме пријавено, меѓутоа тоа не значи кога ќе се каже дека некој починал од грип, дека тоа е само грип. Се луѓето починуваат заради слаба имуна одбрана на организмот или заради некои компликации што настанале како последица на некоја основна болест. Кај постарите луѓе може да е срцево заболување, заболување со белите дробови,
кај малите деца тоа е астмата и други хронични болести што ги имаат и во моментот кога ќе се појави грипот се комплицира состојбата. Тогаш веќе треба да се преземат сериозни мерки за лечење. Доктор, ке кажете ни дали оваа состојба е вообичаена и карактеристична за овој период или сепак загрижувачка или еве споредбено со истиот период лани? Па лани немаше поголем број на случаи на грип. Меѓутоа, грипот е сезонска болест, варира од година во година. Годинава имаме поголем број на заболени лица во однос на минатата година, што не е правило. Може да се случи на година, 2-3, еден циклус на повторување на поголем број на инфицирани со вирусот на грип и тоа е нормално да се очекува во овој период. Така да не е ништо сигнификантно, меѓутоа сепак имаме појава на грип и тоа го потврдува и бројот на 1171 заболено лице. Кажете ни на што најмногу се жалат пациентите, како се манифестира грипот и кои се симптомите? Па овака да ви кажам, грипот е системско заболување, во зависност од способноста на одбрана на организмот, може да се манифестира од лесна кивавица до многу тешка форма со температури над 39, со малаксалост, со болки по цело тело, со кашлање и потаму последователно, ако не помине за 3 до 5 дена, можни се и компликации како пнеумонија, како бронхитис, како миокардитис и фактички последица на починување од грип е тоа. Истиот овој вирус, можам да ви кажам, H1N1 што сега циркулира, ќе ве врата малку назад, во 1820 година го предизвикал поморот на пола Европа, тоа е оној шпански грип што се вели тогаш. Сега нема да остави такви последици, затоа што имаме антибиотици, имаме тамифлу, преземеме навремени мерки, така да последиците од грипот не се толку трагични. И за крај кажете ни кои се вашите препораки во однос на тоа како да се заштитат од грипот или еве како полесно да се ослободат од него? Па овака, прво за заштита од грипот е вакцината и препорачливо е мали деца кои што имаат некое заболување кое што им ја нарушува одбраната на организмот и возрастни луѓе што имаат хронични заболувања задолжително да си се вакцинираат против грип. Не е штета и останатите кои што имаат проблеми, почесто се разболуваат, да си се вакцинираат. А иначе, прво, ако се јави грип, а лицето не е вакцинирано, треба консултација со доктор кој што ќе одреди дали е потребно антивирален лек, тој тамифлу што го даваме, до сега потрошиме 1000 дози, сега набавиме уште 600 нови, и понатаму, ако се појават после од трети до пети ден компликации, треба да се лечат компликациите како последица од заболувањето, од почетното заболување со грип. Преку проектот Рурален доктор, жителите од руралните средини ќе имаат полесен пристап за лекарска грижа. Министерот за здравство Никола Тодоров задоволен од тоа како функционира овој проект. Задоволни исто така и жителите, бидејќи на овој начин тие можат да водат повеќе грижа за сопственото здравје. Проектот Рурален доктор се поблиску до граѓаните. На полесен начин жителите од руралните средини имаат пристап до одредено ниво на лекарска грижа. Министерот за здравство Никола Тодоров задоволен од досегашното функционирање на овој проект. Имајќи предвид дека овој проект ја доближува сериозно здравствената услуга до граѓаните и тоа онаму каде што им е најпотребна, во руралните места и таму каде што нема доволно нема можност граѓаните да имаат здравствена заштита блиску до нивното место на живење. Искрено, ова е еден од проектите кој што е во сферата на подобрување на јавното здравје и искрено сум многу задоволен од овој проект. Реализацијата на проектот Рурален доктор значени за жителите од овие средини. Тие велат дека на овој начин можат да водат поголема грижа за сопственото здравје. Па ние младите можда не, ама постарите да. Сепак ние педијатар си го носиш детето велес, али па за старите е добро. Проектот Рурален доктор опфаќа вкупно 30 села каде еднаш неделно ги посетува тим составен од медицинска сестра и лекар. Според искуствата на лекарите, најголем дел од пациентите кои се прегледуваат се повозрастни луѓе кои најчесто имаат хронични болести.
Во општина Свети Николе во тек се подготовките за меѓународен фестивал на изворен фолклор Тодорица 2016 со подршка на локалната самоуправа и Министерството за култура. Домот на културата Крсте Мисирков веќе 16 пат го организира овој меѓународен фестивал и годинава градот 3 дена ќе живее со звуците на преубавата изворна музика. Традицијата, обичаите, културно-музичкото богатство, седумосменскиот такт се обележјето на македонскиот народ. Свети Николчани со гордост може да кажат дека имаат свој амбасадор на културата во Свети Николе, кој достоинствено ја представува овчеполската традиција, обичаите, песната и орото. Повеќе од 40 години, културно-уметничкото друштво Јанко Глегоров ја негува традицијата. Нашиот фолклорен ансамбл, амбасадорот на културата или препознатлив знак на белег на нашата општина е Јанко Глигоров, нашиот фолклорен ансамбл, кој што интензивно и постојано работи и има голем број на членови. И значи имаме постојано се организираат концерти, постојано. Сега не можам да кажам постојано, меѓутоа значи гостување имаме во нашата република. Тука тие се редовни учесници и мислам и домаќини на фестивалот на изборен фолклор Тодорица. Имаме голем број на членови и има доста интерес за членување на младите во овој фолклорен ансамбл. Како амбасадори на културата во Свети Николе, културно-уметничкото друштво Јанко Глигоров се јавуваат како домаќини на меѓународниот фестивал на изворен фолклор Тодорица, кој е препознатлив синоним на општината. Со поддршка на локалната самоуправа и Министерството за култура, Домот на културата веќе 16 пат го организира меѓународниот фестивал. Меѓународниот фестивал на изворен фолклор Тодорица, кој што е веќе препознатлив во нашата држава, потоа што го негуваме изворниот фолклор. Ја користам приликата да најавам дека ова се прелиминарните подготовки кои што нашата институција ги отпочна да ги прави во однос на селекција на ансамблите кои што ќе настапат во однос на програмата. И годинава градот 3 дена ќе живее со звуците на преубавата музика која излегува од кавалот, гајдата, тамбурата и тапанот, како и со колоритот кој го создаваат народните носи во кои се облечени играорците. Службеници од катастарот, како и волонтери во втората половина од оваа година ќе вршат теренска контрола за проценка на објекти. Од 55 земји се повлекуваат чоколадите Марс, а Македонија не е меѓу нив. Ова се вестите од Македонија. Катастарски службеници и волонтери ќе вршат теренска контрола за проценка на секој поединечен објект во државата, а истата ќе започне да се спроведува од втората половина на оваа година. Првиот чекор е направен со изготвувањето на регистарот на цени. Во организација на катастарот денеска на работилница представници од повеќе институции со шведски експерти и комората на проценители ги утврдуваат следните активности за масовната проценка. Како што изјави директорот на агенцијата за катастар на недвижности Славче Трпевски, поради сложеноста на процесот се очекува истиот да заврши за 2 години. Повеќе од 20.000 трансакции на недвижности во земјава се регистрирани од март до крајот на декември минатата година. Американскиот производител Марс повлекува дел од својот асортиман на чоколади поради присуство на пластика во нив. Производите ќе бидат повлечени од 55 земји, а Македонија не е меѓу нив. Од Агенцијата за храна и ветеринарство информираат дека нема добиено нотификација преку системот за брзо предупредување за храна и храна за животни на Европската унија, дека чоколадата од овој производител се небезбедни. Доколку се констатира присуство на пластика во чоколадата во Македонија, агенцијата ќе постапи соодветно и производите ќе ги отстрани од пазарот. Доналд Трамп победи на републиканските прелиминарни избори во Невада. Најмалку 7 торнада ги погодија јужните делови на државите Луизијана и Мисисипи, при што 3 лица загина, а најмалку 30 се повредени. Во Непал 23 жртви во авионска несреќа. Свето денеска.
Доналд Трамп ја однесе победата во Невада на прелиминарното гласање за избор на републикански кандидат за председател на САД. Според се уште неконечните резултати од гласањето на 40.000 делегати на републиканските изборни собранија во Невада, американскиот бизнисмен Трамп освоил над 46,5% од гласовите. Како што јавува ТАС, Невада делегира 30 представници на Републиканската национална конвенција, која ќе се одржи од 18 до 21 јули во Кливленд. На конвенцијата официјално ќе биде избран кандидатот на републиканците за председател на САД. Следните прелиминарни избори се предвидени за 1 март, а ќе се гласа во над 10 американски сојузни држави. Најмалку 3 лица го загубија животот, а 30 се повредени во 7 торнада што ги погодија јужните делови на државите Луизијана и Мисисипи. Како што соопштува метеоролошката служба во Луизијана, на погодените места ќе бидат испратени екипи за да ги документираат штетите кои се настанати и да направат оценка за јачината на торнадата. Представник на службата истакна дека грмотевица ја погодила зградата на метеоролошкиот завод во Слајдел, со што се уништени радарските системи. Патничкиот авион кој исчезна денеска во Непал се урнал во планина во централниот дел од државата. Сите 23 лица кои се наоѓале во него се загинати. 20 од нив биле патници, а 3 членови на екипажот, информира непалската полиција. За сега не се соопштуваат причините за авионската несреќа, а остатоците од авионот се пронајдени на планина во округот Мијагди. Авионот кој бил во сопственост на компанијата Tara Air извршувал лет од Похара кон Џомсон. Европската ракометна федерација ќе му исплати паричен надомест на Вардар поради настапот на репрезентативците, кои на клубско ниво го носат црвено-црниот дрес. Во недела 28 февруари кавадарци повторно ќе биде домакин на најдобрите македонски џудисти. Во продолжение останатите спортски вести. Европската ракометна федерација ќе му исплати паричен надомест од 33.939 евра на Вардар поради настапот на репрезентативците кои на клубско ниво го носат црвено-црниот дрес. Македонскиот првак ќе оствари најголем профит од сите тимови во Европа поради настапот на дури 13 ракометари од своите редови, пред се поради учинокот на тројцата шпански репрезентативци кои настапуваат за Вардар. За Вардар е Фленсбург кој ќе добие околу 27.000 евра, поради Пешевски, Кузмановски и Дупјачанец, на Металург ќе му бидат исплатени 7.000 евра, додека двата настапи на Никола Марковски на Работнички ќе му донесат нешто повеќе од 800 евра. По успешно организираните првенства во џудо за синьори и синьорки во 2014-та, за јуниори и помлади синьори во 2013-та, по 2 години во недела, на 28 февруари, кавадарци повторно ќе биде домаќини на најдобрите македонски џудисти. На првенството кое во организација на Џудо Федерацијата на Македонија, со техничка организација на џудо клубот Кожувчанка и со подршка на градоначалникот и советот на општина Кавадарци, се очекува да настапат повеќе од 150 надпреварувачи од 15 на клубови од земјата, кои ќе се борат за шампионските наслови во вкупно 14 категории, по 7 во машка и женска конкуренција. Свеченото отварање на првенството, кое ќе се одржи во спортската сала Јасмин, е закажано за во недела со почеток во 11 часот. МЗТ Скопје мора да го совлада словенечки тајфон доколку сака последното 26-то коло од АБА лигата да го дочека со обезбеден опстанок во ова друштво. Сино-белите од аеродром не сакаат ништо да препуштат на случајноста. Сакаат победа, а за да дојдат до неа бараат поддршка и од публиката. Последниот надпревар во АБА лигата на домашен терен оваа сезона, која од голема важност за КК МЗТ Скопје, ќе се одигра во петок на 26 февруари во спортскиот центар Јане Сандански
со почеток од 20 часот. По 24-те одиграни кола, МЗТ Скопје има ефект од 9 победи и 15 порази, кои ги поставуваат на делба на 9-та позиција на табелата, заедно со екипите на Игокеа, Крка и Металец. Сите тие имаат една победа плюс во однос на Сутјеска и 2 пред тимот на Тајфун. Поранешниот македонски ракометар, познатиот Милчо Чакаревски, наскоро ќе биде назначен за нов директор на машката ракометна репрезентација. Иако Чакар во моментот има друга позиција, доаѓа како замена на досегашниот директор Никола Панчевски. Чакар исто така е дел од летниот ракометен камп на Кире Лазаров, кој се одржува во Охрид. Освен ова, на денешната средба на Ракометната федерација на Македонија се разгледуваше и настапот на машката репрезентација во Полска и пласманот кој го оствари таму. Со 2 меча вечерва се заокружува првата фаза од осмина финалето во фудбалската лига на шампиони. Манчестер Сити на Динамо ќе му гостува во Киев, додека ПСВ на домашен терен ќе игра против Атлетико Мадрид. Во првиот дуел англичаните се апсолутни фаворити и се очекува лесно да се изборат за четврт финале. Холандски ПСВ пак се очекува да се бори за подобар исход во престојниот дуел на домашен терен, бидејќи во следниот меч во Мадрид би налетел на мотивираните шпанци. Двата надпревари се од стандардниот термин во 20 часот и 45 минути. На вчерашните мечеви Арсенал пред својата публика беше поразен од Барселона со 0-2, додека мечот во Торино меѓу Јувентус и Бајерн Минхен заврши нерешено 2-2. Скромна понуда од НБА, само 5 надпревари на кои нешто подобар ефект има домаќините кои победија на 3 од 5 средби. Екипата на Орландо оствари победа кај една од најслабите екипи во лигата, кај Филаделфија со 124 наспрема 115. Еден од најзаслужените за победата на магичните беше Вуцевик, кој постигна 35 поени на овој надпревар и беше најважен фактор за победата против домаќинот Филаделфија, кој има очаен скор оваа сезона, само 8 победи со 48 порази, додека Орландо е нешто подобар 25 со 30. Интересен надпревар се играше против Јута Джез и Хјустон, каде по регуларниот дел немаше победник, па мораше да се одигра продолжение по кое се доби победник и по кое поуспешни беа домаќините кои победија со 117 наспрема 114. Гордон Хауард беше најефикасен кај домашните со 28 поени, додека во гостинската екипа на ракетите не успеа да им помогне ниту прерасположениот за игра Джеймс Харден, кој уфрли 42 поени. На останатите надпревари Вашингтон оствари убедлива победа против Њу Орлеанс 109 наспрема 89, Сакраменто победи кај Денвер со 114 наспрема 110 и Портланд беше сигурен пред своите гледачи против Бруклин со 112 наспрема 104. Челниците на Формула 1 тимовите едногласно го изгласа новиот систем на квалификации, кој ако биде потврден на следниот состанок на работните групи, ќе стапи на сила во престојната сезона. Комисијата на Формула 1, како и стратешките работни групи во Женева, дојдоа до компромис за поставување на нов елиминацијски систем за квалификацијски рунди. Според најновиот формат, квалификациите во Формула 1 се уште ќе траат 60 минути, но на секој 15 минути ќе има испаѓање. Квалификацијската рунда ќе биде поделена во 3 дела, а возачите ќе мора да останат на патеката се додека не испаднат. Промените мора да бидат ратификувани од Светската федерација за мотоспорт на следниот состанок, кој е закажан за 4 март. Првата трка од најбрзиот циклус во светот на патеката во Мелбурн е закажан за 20 март. Времето утре претежно сончево. Минималната температура ќе се движи од 3-тиот, а максималната до 12-тиот степен. Деталите во продолжение.
Тоа беше се во овој дневник. Имете пријатна вечер. Пријатно.